Денеска засадивме 50 дрва, од кои што 39 се наши, 11 се донација од една фирма. Садиме карпуш 1, карпуш 2, карпуш 3 и карпуш 4. Со цел во училиштата садиме ученици да ги навикнеме и да им дадеме потик дека треба да водат грижа за екологијата, за чиста и здрава животна средина, а во рамките на тоа секако дека спаѓа одржувањето на зеленилото и дрвата, за да имат кул кон дрвата. И како што гледате овде во Петар Попарсов, имаме направено и хидрантска мрежа со цел тие да бидат автоматски полевани, за да може овие дрва нормално да не угинат, туку да израстат. Искрено мислам дека малку доцна ги садиме, но ме убедија дека бидејќи се контейнерски, дека нема проблеми што ги садиме и сега и дека ќе бидат добро залијани и дека ќе успеат.